Водност на идеологијата неколку пати ја споменавте, значи дека тоа го промени правецот Социјалдемократскиот сојуз во изминатите 7 години? Јас сметам дека една од причините за големиот пораз што ни се случи на 8 мај е токму можеби перцепцијата на граѓаните дека Социјалдемократскиот сојуз избегал од својата идеолошка матрица. Тоа пред се, кога оговорам, сметам и за договорот за добрососедство со Бугарија, кој што сметам дека добро не го објаснивме, кај граѓаните се направи перцепција дека ние нешто правиме, дека ние нешто тргуваме со некои наши национални интереси. Мислите дека лошо е необјаснет или пак дека е лош договорот? Видете, или дека треба се променат некои делови од тој договор? Во секој договор има и добри и лоши страни. Јас сметам дека ние успеавме изминатите години во договорот и во Преспа и во овој што го споменуваме да ги заштитиме нашиот национален идентитет, јазик, посебност и така натаму. Меѓутоа, она што сметам дека беше проблем е перцепцијата на граѓаните која што се створи и целата таа фама која што се направи околу сите овие договори и на некој начин видувањето дека СДСМ излегува од својата идеолошка матрица. Тоа се покажа и со, да речеме, движењето Знам на Максим Димитриевски, каде што се одлеаа 70-80.000 лево ориентирани гласови на две важни прашања, на Асном и на Гозделчев. Ние кога ќе се навратиме наназад во текот на изборната кампања, јас не можам да се сетам нити за едно друго ветување од страна на сега нашите политички опоненти, освен